Добро вечер, почитувани гледачи. Како што најавивме, продолжуваме со интервјуто со Васил Топурковски, човекот кој беше во епицентарот за време на распадот на Југославија и човекот кој своевремено важеше за еден од најперспективните македонски политичари. Првиот дел од разговорот го завршивме со распадот на Југославија, кој некако се случи кон крајот на 91 година. Тоа коинцидира со првите месеци од македонската независност, која дојде по референдумот од 8 септември. Господин Топурковски, историските факти како да покажува дека ние не бевме во целост подготвени за таа самостојност и дека некако доцневме во чекорите во однос на Словенија и Хрватска, како премногу доцна да сфативме реалноста и да изгубивме време и чекори за да обезбедиме признавање на независната Македонија. Дали можеше нешто повеќе да се направи на тој план? Можеше, ако ние го фатаме тој талас, да речем, може би побаргу ќе бевме признаени, посебно затоа што ние добивме тоа право и од Европската Унија, од Комисијата на Европската Унија за оценување на капацитетот на поранешните Гособенски републики за независност и суверенитет. Само Словенија и Македонија го пројдеа тој текст, тој тест во 92 година. Тоа што заостанавме, тоа е тач се согласувам со оценката дека е нерешителност, калкулација, односите со Србија, можеби со право затоа што една јака и сега веќе воинствена Србија е тука на нашите граници. Немаме добри односи нити можеме да очекуваме да бидат држави пријатели или држави без аспирации во Бугарија и во Грција во исто време. Тоа не се може би лоши проценки. На крајот од кришата во 92-а ние го почнаме тој процес и го почнаме со моето одење во Америка како представник во Северна Америка на председател, специјален представник. Јас тогаш бев 4-5 месеци точно до мојата оставка во Вашингтон и успеав да обезбедам писмо од председател од Буш со кое што го известува председател од Лигоров дека САД ќе ја признае Македонија. Тоа се случи наредната година. И тоа беше ставено во функција на дворски игри кои што се вртеа околу мене. Ова е 92 година? Да, 92 година. Во март месец јас го обезбедив тоа писмо. Мене ми дојде тоа писмо. Тоа е таткото на Буш кој не призна 15 години подоцна. Така е. Да, така е. Му го испратив тоа писмо на Киро Григоров, а имавме една лоби група во Торонто за нашето Кобајаги признавање. Тие се представија подоцна како лоби група за економска поддршка на Македонија. Лажен концепт, бидејќи немашеме да му даваме приоритет на економската формула визави обстанокот што се осекуваше преку независноста, признаена независност, посебно од Америка. Така да тоа да принесе да имаме големи фрикции, да речем, помеѓу мене и председателот Лигоров, и што резултираше со оставка на 18 мај, истата таа година, 92-а. Јас сметам дека... Практично, вие сте околу 5 месеци... Да, јас мислам дека мојата мисија е завршена, бидејќи го обезбеди писмото, официјалното писмо. Со тоа писмо Буш беше подготвен да не признае под името Република Македонија? Да, он напише дека ќе ја признае Македонија. Немаше Република Македонија. Македонија. Секојаш американците ја кажува формулата Македонија и од првиот момент секојаш става во таа формула како што ќе биде, откако ќе биде решен со ваша взаемна согласност спорот со Грција. Тоа стана формула од 93-та година. И таа се претвори во наш голем проблем, бидејќи нели прво станавме форма бивша Југословенска република, потоа 30 години не излегоме од Кјосака од на преговорите и денес како сме го решиле проблемот со Грција, гледаме дека и понатаму ствара силна тензија во нашите меѓусебни односи и така. Чудеме до договорот околу независноста уште малку има еден податок, не знам колку е точен, се појавува во јавноста од време на време, дека дури во очи на референдумот од 8 септември, некаде 45-6% од граѓаните се уште биле за обстанување на Југославија, не биле баш убедени во тоа дека Македонија треба да биде независна и од тука и прашањето беше такво какво што беше тогаш, да. Некакво три прашање, дали сте за самостојна Македонија, да. Со право да стапи во еден сојуз на суверена држава, слично како референдумското прашање сега, така, што беше така, за името.
Дали имаше страф од евентуална интервенција на Јана? Јана е тука до март 92 година, да. Тогаш заминуваат. Или пак се работеше за мудрост на Глигоров? Некои така го толкуваат. Нерешителноста ја не ја ставам во категорија на мудрост. Опасност од Србија веќе немаше. Сите елементи на договорот за повлекување на Јана беа запишани. И затоа во тоа нема само овога Глигоров. Нема ни овога некои други луѓе што сега си ја дава таа овога. И јас бе високо инструментален во донесувањето на одредбите и преговарањето на одредбите на тој договор. Армијата си отиде дури и со клаките и со деловите на бањите и на ВЦ-ата од просторите на Југословенската народна армија, од војната болница во Скопје и така натаму. Што значи дека беше една попустивост која што можете да наречете и мудрост. Во таа фаза навистина не требаше враќање назад, окей, се согласувам, можам да дадам и пас. Меѓутоа, ја мислам дека во стратешка смисла веќе се ствара условите Македонија да биде неефикасна во својата борба за независност, за името, за идентитетот и за договор кој што ќе биде многу поприфатлив отколку што го постигнавме. Иако и тој, по моје мислење, не остапувам од тоа. Во овој момент кога го постигнавме, треба да го прифатиме, требаше да го прифатиме и со тие резултати што ги даде. Тие се цената тешко се голта, но цената треба да имате храброст да им ја сообщите на граѓаните и да се борите потоа за вистински патриотизам. От и вистинскиот патриотизам не е во заштитата на името, како сакаат нека го сватат нашите граѓани. Вистинскиот патриотизам е во обезбедувањето на подобри услови за живот. Само тој патриотизам јас го признавам во некоја политичка борба за некакви стратегии за развој на Македонија. Сега дојдовме до такво решение. Прашањето е дали можеше порано да се дојде и дали можеше некакво поприфатливо решение. Да. Вие практично сте човекот кој го носи првиот предлог за решавање на спорот, за подсетување на гледачите. Уште декември 91 година Грција јасно става до знаење на Европската унија дека се противи државата да биде призната под тоа име. Иако Бадинтер, неговата комисија, утврдува дека ние ги исполнуваме условите да бидеме самостојна држава, сепак беше проблематично името уште декември таа 91 година. Во јануари 92 Европската унија ја признава Хрватска како независна држава, но не и Македонија. Таа 92 година ниту една земја членка ни на Совет за безбедност не признава. Тој јануари вие го добивате првиот предлог од Алојс Мог, тоа е австрискиот дипломат. Тој предлог созра, тој не беше прв предлог. Во работата на околу тој предлог што е најважно прифаќањето од грчката страна на тој предлог, па тој на некој начин беше и како грчки предлог промовиран. Тоа е предлог на Мицотакис. Предлогот е на Мицотакис, нели на татко му, на овој сегашен премиер, тогашен премиер. И тој предлог ги опфаќа и активностите на Геншер и на Деми Хелис во најголема мерка. Практично на Европска унија предлог. Така, јас со Деми Хелис имав 12 средби во 91 и 92, а со Геншер, иконата на германската надворешна политика, министер за надворешни работи, 14. И сега вие не можете да замислите како тоа е кога италијанскиот амбасадор во Београд и германскиот амбасадор имаат добиено мандат од нивните шефови во рок од 2 дена мене да ми обезбедат средба ако барам. Предлогот од МОК дојде на 19 мај. Затоа што на 19 мај јас имам закажано средба со него и од Њујорк, кај што им бевме со председател Григоров и со Денко Малевски и со шефот на неговиот кабинет, во посета на генералниот секретар на Обединетите нации, Бутрос Гали. И кај што Григоров требаше да предложи прием на Македонија и да ги даде аргументите за прием на Македонија во Обединетите нации. Тие беа силни аргументи тогаш. Григоров не го покрена прашањето на приемот. Тоа драматично... Зошто имаше некакво објаснување?
Не, едноставно не го покрена. Значи, смета, пота стана проблемите и со апликацијата на Македонија. Апликацијата не одеше на адресите на министерствата, на државите. Па, многу подоцна отиде, па 93-та година конечно сме ние примени во Обединените нации по тоа име под кое што бевме примени. Се беше подготвено Григоров да добие поддршката на Бутрос Гали за прием на Македонија во тој момент, затоа што во мај месец немаше заеднички став на Европската Унија дека ја прифаќа позицијата на Грција. Тоа дори во јули, летото, во јуни, да. Во јуни или јули, во Лисабон, така е, така е. Да. И тоа ја знаеме ние, ја знаеме дека тоа треба, мораме да го искористиме. Другите беа принципиални ставови, дека сме држава, дека имаме суверенитет, дека имаме население, дека сме миролјубиви и дека сме наследници на некој начин на членството што Југославија го доби предходно. Значи, така останаа членки Хрватска, Словенија, па и Србија. Ние тоа го промашиме, не го искористиме и оттаму потекнува многу наши проблеми. Што содржеше во суштината тој предлог? Предлогот беше, по моје мислење, фантастичен. Предлогот беше, а сепак дојде од Грција, зашто МОК беше предходно во Грција, тие се сестрински партии, Нова демократија и конзервативците на Авојзија МОК, тој беше во коалициона влада. И обезбедуваше заштита на територијалната интегритет, гаранција за територијалната интегритет од петте постојани членки на Советот за безбедност. Значи, ривалството помеѓу Русија и Кина на една страна, и Франција, Велика Британија на друга страна, а некоја средна позиција на Америка отпадеше. Сите пет членки ќе го гарантираат територијалниот интегритет на Македонија. Тоа е можеби подобра солуција и со тоа што денеска го имаме преку НАТО, бидејќи ќе остане анимозитетот или ривалството или геостратешкото ривалство помеѓу НАТО и Русија. И тоа ќе не биде проблем, можеби во некоја фаза. Не треба тоа да го оценува. Тоа веројатно ќе се создадели услови да прогласиме неутралност, тоа како ви кажете. Тоа ќе ги создадеше тие услови, нема подобра. Швајцарија да бидеме на Балкан. Нема подобра солуција за Македонија, ќе отвореше економски перспективи, прво затоа што 3 милиарди долари беше финансиската поддршка за Македонија 92-ра ако се прифатеше предлогов. 3 милиарди долари. Тогаш 3 милиарди тогаш, се на ниво, не знам на колку, не сум економист да пресметам, но сигурно на многу пати по толку колку што е државниот буџет сега. Сега не има скоро 4 милиарди евра. Тие пари требаше да помогнат да се издигне државата. Да, тие пари го решава секој проблем на Македонија во еден систематски план за развој на Македонија, бидејќи тие огромни пари. Покрај тоа и покрај суверенитетот и гаранцијата на суверенитетот беше предвидено веднаш асоциација со Европската Унија, што во 92-ра ќе значеше прием, прв прием беше во 98-ма, кога беше влезе Словенија, Македонија сигурно ќе влезеше во Европската Унија, зашто беше фактор на реформскиот процес, ќе ги прифатеше реформите и ние нема да лутавме по приватизации, по високи инфлации 93-тата, по скандалозни политики во економската сфера од едната, па потоа дури и од другата, првата влада на ВМРО, и од тензиите и кризите што настана во нашето општество и од кое што настрада огромен број на луѓе. Знаете што донесе приватизацијата, што донесе кај компаниите, инфлацијата, колопирачката инфлација, како тоа го подели народот, кои се од тоа катастрофалните последици денеска. Нема поголема трагедија за Македонија од поделеността што на македонскиот народ му е наметна политичките партии. Тоа не се 5-10, тие се 2 политички партии. И тоа мора да се знае, мора да се усвои, треба да стане сосема поинако нивното однесување. Ние гледаме дека и во време на избори посебно таа поделеност доаѓа до неверојатен израз. И таа ќе не чини главата еден ден. Ќе не чини главата затоа што во игра не е само планот А, да речеме, кој што предвидува членство во НАТО, прием во Европската Унија, стабилност на Македонија, стабилизација и така натаму, туку има и план Б, кој што произлегува од стратешките интереси и од доктриналните интереси на Америка во овој регион. Тие предвидуваат и солуција која што не е полна за Македонија. От ја спомнав минатиот пат, еве и сега дека диспаритетот е характеристика на Македонија. Македонија е диспаритетна држава во однос со своите соседи.
сите се поголеми, немаме море, имаме проблеми со сите од кои што сега полека излегуваме, но тие се мултиплицираат дури и во оваа фаза на смирување на ситуацијата, зашто гледаме какви се односите тензични со Бугарија, па гледаме дури како можеме да ги направиме тензични и со Грција и така натаму, што е крајно неодговорен однос на политичарите. Сакате да кажете дека може еден ден на Америка да и пукне филмот условно и да рече од ова држава не бива? Ние сме диспаритетна држава и тука нема мир. По таа доктрина што ја објаснив минатиот пат, која што произлегува од творците на стратегијата, на външнополитичката стратегија на Америка, кај што се Кисиџер и Бжежински, во чиј што дух се воспитувани генерации најелитни студенти на Харвард и Јејл, кај што тие предава, и каде што младите студенти, младите луѓе се од најбогатите и најелитните семејства и тие одат да направат корист на својата држава, бидејќи парите не им значат ништо. Нивните татковци и мајки имаат пари. Нив им е важна кариерата и чувството дека помагаат на стратегијата на Америка. Така да тоа е наша опасност, бидејќи ние па тешко ги освојуваме просторите на стабилност и на исполнување на нашите стратешки или принципиални обврски. Тешко ги исполнуваме. Кажете ми вие во која фаза се нашите реформи. Кажете ми вие во која фаза е односот спрема правото. Нема поголемо право човечко од правото на правда. И од тоа ви зависи животот и слободата. Во крајна линија, ако изгубите слободата, што е возможно во ваква примитивна држава во однос на правната држава, но тоа се сте изгубиле све. Ни здравјето не ви е поважно од слободата. Јасно, тоа е еден од фундаментите на... Па, ако е тоа најважно по човечко право, издигнато на тоа ниво, и по меѓународните документи, но и објективно е така, секој може да го почувствува тоа, и како опасно, секој може таа опасност да му се случи во македонското правосудство и во македонскиот амбиент. Им се случува на многу луѓе, ми се случи и мене, на еден начин, во 8,5 годините судење, јас знам што тоа значи и каква вредност има. Тогаш вие се диспаритетни и во таа смисла и нема да ве толерираат вечно. Јас знам дека тоа звучи драматично за македонецот и за македонската јавност, може да прозвучи, меѓутоа мора да знаат дека притисокот на македонскиот народ мора да биде огромен врз политичките елити да се случи креирањето, барем елементарното креирање на правната држава. Да се избегнат тие опасности кои што се објективни постојат, тие се план Б. Не е точно дека нема план Б и дека постои само план А. Може би постои за нас и за нашите сваќања, но постои план Б секоја затоа што големите сили никогаш не играат без план Б. Они имаат секогаш план Б. Така да тоа е сериозна работа. Кога говорите за ова, мислите евентуално на таа идеја за голема Албанија, тоа е некоја идеја која се уште... Слушате, паритетни на Балканот се голема Албанија, не само делови на оваа Албанија, него цела Албанија, Бугарија, Србија, намалена вака како што е, и Грција. Тие се паритетните држави. Одите се, најдете го местото... Сите по 7-8 милиони жители. Да, одите, најдете го местото на Македонија, која што нешто не може да постигне 7-8, него изгуби 500-600 илјади од своето актуелно население. И вие до таа мерка да ги игнорирате тие потенцијални опасности за Македонија, сте неодговорен. И не му давате никаква шанса на народот да преживее таа евентуална ситуација. Јас сум сигурен дека толку тоа може да се драматизира, а ќе биде ставено во бланда на демократски одлуки, да на некој референдум во тие хипотетични услови, самиот македонски народ ќе одлучи за своите опции, ама не за својата опција, туку за своите опции. Каде ќе се ориентира, што ќе остане на Македонија. А ако размислите и ако ви текне дека криминалот македонски, кој што е драматичен, корупцијата македонска, која што е драматична, а е толерирана од двете елити политички, е толерирана дури и учество имаат. И не може да бегаат от тоа, ти треба тоа да го прифатат, да го признаат, да го санираат, што е многу тешко. Ако тоа го знаете, тоа ќе знаете дека и криминалот си оди по дјаволите, зашо ако нема Македонија, нема македонски криминал. Парите остануваат, тие не се македонски, тие се долари, евра и така натаму. И секаде во некоја економија ќе бидат укалкулирани и ќе бидат Да се вратиме околу предлогот. Не ми го кажавте клучното прашање. Да. Што беше
Ми ги кажавте бенефициите и позитивните страни на тој предлог, но сигурно има цена на тој предлог. Кое требаше да биде името на оваа држава? Долго тогаш вие бевте прогласен практично за национален предавник. Се шпекулираше дека предлогот бил Централно-Балканска република. Дури да нема ни Македонија во името. А не, тоа е глупост.